Почнувајќи од април годинава, минималната плата во земјава ќе изнесува 20.175 денари. Ова беше одлучено во рамки на денешната седница на Економско-социјалниот совет во владата. Денес, после завршувањето на состанокот на Економско-социјалниот совет, со големо задоволство да кажам дека донесовме одлука за зголемување на минималната плата во државава. Како и што ветивме, денеска и го исполнивме ветеното. Почнувајќи од април, минималната плата во државава ќе биде повисока за 2175 денари и од 18.000 денари ќе се покачи на 20.175 денари. Минималната плата во 2023 година пораснала за 12,55%, истакна министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Денес на седницата на Економско-социјалниот совет, како што не обврзува прочем и законот за минимална плата, ја донесовме одлуката за висината на минималната плата во Република Северна Македонија за 2023 година, согласно новата методологија која што ја донесовме во февруари 2022 година, што значи дека имаме постојан раст на платите и за оваа година минималната плата изнесува, нето минималната плата изнесува 20.175 денари, а бруто минималната плата од март 2023 година изнесува 29.739 денари. Како дојдовме до овој износ? 50% од порастот на инфлацијата, односно на трошоците на живот, изнесува 7,1%, односно трошоците на живот за 2022 година беа 14,2% утврдени од страна Државниот завод за статистика, што значи 50% од овој процент ние 7,1% и порастот на нето платата во 2022 година е 10,9%, односно 50% од ова е 5,45%. Што значи дека минималната плата во 2023 година пораснува за 12,55%. И ова значи дека во државата со исплатата на мартовската плата нема да има пониска плата од основна плата од 20.175 денар. Согласно новата методологија за утврдување на минималната плата, истата за 6 години се удвои и сега изнесува над 20.000 денари, рече вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи. Денеска на Економско-социјалниот совет, каде преку диалог со синдикатите и работодавачите, лани се договоривме за системско решение и нова методологија за постојан раст на минималната плата, ја утврдивме сегашната плата. И тоа е резултат на грижата на владата за сите категории на граѓани. Да обезбедиме континуирано одржлив животен стандард и подршка на куповната моќ на нашите граѓани. Ова е единствениот исправен пат и начин за обезбедување социјална правда и правичност, дури и во време на глобалната економска криза на која и предходеше здравствената криза предизвикана од пандемијата. Нашата определба беше и така се спроведе, да донесеме системско решение која нема да калкулира со политичката волја на било која партија, ниту од волјата на поединци, ниту од политичкиот маркетинг кој станува доминантен пред или за време на избори. Нема веќе политички калкулации. Ова е методологија за постојан раст на минималната плата, е мотивирана од грижата за нашите граѓани. Никој да не биде запоставен или ставен на неодржлив социјален ризик. По 2017 година, грижата за вреднување на трудот на работниците стана приоритет за владата. И затоа се пронајде системско решение за покачување на платите, со кое само за 6 години минималната плата се удвои и сега изнесува 20.175 денари.